Здраво, ова е 201-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Спенсер на Пабло Ларейн, во кој станува збор за Диана Спенсер, глумена од Кристин Стюарт, принцезата која божичните празници ги поминува со кралското семејство во имотот во Норфолк во 1991 година, наоѓајќи се под разновидни притисоци на функцијата, соочувајќи се со психички проблеми и носењето на клучна животна одлука да го напушти принцот Чарлс од нивниот брак без љубов. Кога е во прашање филмската естетика на Пабло, тогаш мора да се земе предвид дека тој константно преснимува еден ист филм со минорни диференцијации, придистанцирачки однос од централните ликови, кои речиси воајерски ги следи со објективот, креирајќи прекрасни таблоа во кои се доловени невообичаени мигови од животите на славните личности, хуманизирајќи ги и приложувајќи им ги на гледачите нивните иманентни судири со невидливите непријатели, кои им ги попречуваат животите, односно соочувајќи се со себе си. Со други зборови, Пабло е како бендовите со долговечна кариера кои го преснимуваат истиот албум со варијации на тема, но ако ви се допаѓа нивниот шемански сензибилитет на таа препознатлива формулација, ќе бидете љубители на секое идно нивно дело кое во најмала рака има јасна дистинкција од другите со својата автентичност, без разлика на авторската тавтолошка стилизација или на испробаното филмско милје. Така и во неговиот нов филм се обидува да ја долови кревката ментална состојба на отпадничката во кралското семејство, која беше под постојан притисок на јавноста, не можејќи непречено да го живее собствениот живот. Сите сме запознаени со трагичната судбина на Диана, но Пабло, со помош на одличниот сценарист Стивен Најт, одлучуваат да направат хируршки пресек на незиниот живот и да се сконцентрираат само околу еден настан, божичната прослава, кога таа носи круцијална одлука, која ќе го видоизмени незиниот живот еднаш за секогаш. Имено, треба да се разграничи уште од самиот почеток дека во постапката на осмислување на делото, Пабло не употребува пристап за имплементирање на начелата од типичен биографски филм, ниту пак е заинтересиран за применување на механизми за историографско документирање на секој стадиум од незиниот живот. Напротив, тој е дециден и конкретен и зумира во еден миг од незиното постоење, наместо да држи историски лекции. Има доволно документарни филмови и серијали за таа намена, излишно е и ова фикционо дело да ги содржи истите прерогативи. За комплетистите секојаш ќе постои ТВ серијата The Crown. Ако има некоја карактеристика која секојаш ме восхитувала кај принцезата од Велс, тогаш е нејзината хуманост, приземјеност и тивок бунт против снобизмот на кралскиот двор, особености кои се доловени и во оваа творба. Уште од воведниот кадар, кај што воените единици ја доставуваат храната и готвачката бригада ја приготвува, можеме да посведочиме на прецизниот протокол под кој живее кралското семејство, кај што секој сегмент од нивниот живот претходно мора да биде обмислен, проверен и одобрен, со оглед на тоа што предодредено е што да јадат и што да облекуваат, со константно мерење на тежината, што верувам дека би ја гушело принцезата Диана, која барем за миг сака да се изгуби помеѓу локалното население како Диана Спенсер, лутајќи сама со автомобилот, без свита, поради тоа што е водена од потребата да избега, барем за миг од оковот на животот, да се качи во автомобил и да вози некаде далеко. Таа емоционално се поврзува со палто од минатото, кое се наоѓа на страшилове на среде поле, како очајно би да стапи во контакт со себе си, со оглед на тоа што е пригушена во дрес-кодот, посебно кога бисерите, кои ја асоцираат на љубовницата на Чарлс, ќе завршат околу незиниот врат и морфираат во ортома. Книгата за Ана Болейн е уште една паралела која ја впрегнува Диана со незината судбина како жртва на неверство, така што не мора да го проектираме ова предвесништво, кога до таа конклузија доаѓа и самиот лик, кој неколку пати ја халуцинира Болейн. Шиканирана е под будното око на папарацо лешинарите, па затоа под скрупули се држи незиното однесување, за да се зачува престижниот идеал, кој треба да го символизира кралското семејство, кое е подеднакво дисфункционално како и секоја друга фамилија во Британија. Снукер се одветна игра за посочување на скриените агенди и однесување на овие ликови од јавноста,
а поистоветувањето со птицата, која ќе биде ловена, лесно го впрегнува самата Диана. Напуштената куќа од детството е соодветна алегорија за занемареното минато, на тоа јас кое не постои повеќе. Когнитивната дисонанца на граничната параноичност се доловува преку хорор халуцинациите во кои се појавуваат мртвите кралици, се голтаат бисери и се засилуваат гудачките инструменти во прекрасни сегменти со кои се доловува иманентниот конфликт на Диана и се отелотворуваат фрустрациите со помош на филмскиот јазик на хорор жанрот. Духовите во проколнатата куќа непречено шетаат низ ходниците на замокот, а себе повредувањето станува начин на изразување на внатрешните немири кои излегуваат на површина, ако не е доволен индикатор за неудобноста во собственото тело самата булимија. Актерката Кристен Стюарт е перфектен избор за улогата, бидејќи таа со својот маниризам умее убедливо да ја преслика неудобноста која Диана ја чувствува во собственото тело, лик кој очајно има потреба од блиско пријателство и разбирање, а не осуда и подсмев под натежнување на предодредената рутина, која нема префинет вкус, како што се очекува од неа, туку се задоволува со вообичаеностите на животот на обичниот човек, на евримен, брза храна и игри со децата. Стюарт бркаше дух неодамна и во Personal Shopper на Оливер Есејес. Иако не сум поддржувач на филмскиот среќен крај, би го оправдал во ова дело затоа што сведочиме на константно душевно измачување на протагонистката, па последната издишка во епилогот е катарзична сама во себе, проследена со композицијата на Mike and the Mechanics, кај што, иако Диана ја запознаваме во филмот како се вози со автомобилот во потрага по слобода, во разрешницата ја вкусува слободата, јадејќи што сака и облекувајќи се како што сака, либерализирана од стегите, следејќи го императивот на собствените импулси и пориви. Кинематограферката Клер Матон, која коментира во анализата на еден од најубаво снимените филмови на денешницата Portrait of a Lady on Fire, а во овој филм може да констатирам дека креира прекрасни широки планови и низ ливадите и во ходниците и просторните соби, со впечатливи трекинг кадри, Кюбрикова визуелна стерилност, пастелни бои и снимање на крупен план на рака со цел да се дисторзира свеста и поимањето на светот, визуелен манир со кој се создава неудобност кај гледачот во доближувањето до интимата на ликот. Музиката на Џони Гринвуд делува етерично и енигматично, бидејќи користи авангардност која води кон очудување, односно со звучната палета на гудачките инструменти и дувачките джез сегменти доловува звучен амалгам аналоген на халуцинаторноста, која не е изоставена на визуелен план, туку е комплементарна со невообичаените визии на Диана. Себастијан Сепулведа работи монтажна секвенца кај што различни итерации на Диана танцуваат низ ходниците и се борат да се ослободат од стегите, која му дава посебност на филмот. Чилијанскиот режисер Пабло Ларейн уште од првиот свој долг филм, Фуга, ги екранизира нестабилните ментални состојби на еден историски лик, славен композитор, потоа ја прикажува обсесијата на имитаторот на Траволта од Saturday Night Fever во Тони Манеро. Во изминатата деценија не се отклонува од практиката да снима периодични филмови како што е Патолошкиот постмортем, рекламната кампања во Но, која гледа во нашите киносали на филмските фестивали, сериите Fugitives и Lizzie Story, протераните свештеници во The Club, како и биографските филмови за Неруда, Джеки Кенеди и таговниот Ема. Така што главна преокупација му се периодичните и биографски филмови, но уникатна е постапката со која приоѓа на проблематиката и началата со кои се разработуваат животите на историските личности. Секако дека визуелната аналогија може да се повлече со The Favorite на Јоргос Лантимос, иако тематски се сосема поразлично концепирани филмови, па може би поради самиот готски сензибилитет и брачна неслога е поблизок до Хичкоковиот Ребека. Иако ја поседува Кюбриковата калкулираност и студенило, не се неговите протагонистки бездушни, како што беше оквалификувана Джеки од моите американски колеги. Не би се согласил дека Диана пати од таа недефинирана агонија, напротив, си има своја ослободителна борба и се држи до неа. Сроден може би со вкусување на паранојата на Black Swan или па Repulsion. Кога филмот силно тежне да биде доловен низ призмата на централен лик,
Тоа подразбира дека постои опасност споредните ликови да се карикатуризираат и сведат на маргини, да останат недетализирани, делото да биде дефицитарно на действие со неразноврсни проблематики, што е свесна последица на направениот избор на Пабло, како и одлуката да се ситуира дејствието во замокот, надвор од цивилизацијата, која го исклучува од дигресивни скокови во нанизот на дејствието. Филмот имаше премиера на Венецијанскиот филмски фестивал, а потоа се прикажа во Телјурај, ТИФ, Цирих, BFI, Чикаго, Виена, пред да заврши на кинорепертоарите и да биде дистрибуиран од Неон. Ако ништо друго, Стюарт заслужува номинација за нејзиниот перформанс на некој од престижните церемонијали на награди. Пабло ја заробува принцезата Диана во неговата верзија на хотелот Оверлук на Кјубрик, кај што ја пресликува нејзината кревка ментална состојба преку халуцинациите кои ги доживува. Филм за потребата за ослободување од стегите на принцезата, која се чувствува како инсект во инсектариум, заложничка во кралскиот двор, додека Диана го живее заложничкиот кошмар најаве. Запрашајте се која е цената по која се продава личната слобода. Ако морам да го еволуирам, тогаш Спенсер од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 201-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете о каналот. Посегнете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!